гледам постер дека ќе има евент, и викам, дефинитивно се пријавувам. И така неспремен отидов, знаеш, работиш, утре дента борба. И почнав таму победив. Се сима, след во Чикаго, после да почнав да живеам, викам, дај ќе најдам некои клубови. И најдов клуб, направив 6 аматерски борби и отидов проф. И, знаеш, почнав да победувам и викам, ја уствари не сум delusional, затоа што во Македонија мислев дека сум многу добар и сите работи, ама едно време викам да не сум пресамоуверен, да не си уфилман нешто. Да не сум уфилман нешто, да не сум delusional. И затоа највеќе сакав да отидам во Америка, викам, чекај да видам дали јас стварно можам, зашто јас зборам, стварно можам да бидам у светски рамки, оно што е кодет. И сега, например, јас сам да се слушам себе си, ќе кажам, шо му е на детето? Кога сум у ринг, сум целосно фокусиран, целосно присутен и многу мир осеќам, не знам како да обичам, уопште немам трема, се осеќам доминантен, го знам, ко не знам, ко механичар што знае што прави, ко човек што, не знам, прави столици или било што, ужива во тоа, затоа што знае што прави. Ја прави вазната и прави ремек дело, ме разбираш, и вика, многу е јако ова, и го прави со саат, и ужива тоа. Не сака никого да види, не сака телефонот да му звони, ја прави вазната и... Дека, окей, така, супер. Да знам од кај ќе сецнам, ќе кажам дека Ептен ми е мерак што прифати да си ми гостин на подкаст, Гого, такозвани Гого Braveheart, Горијан, и ај од одма кажи ми од кај ти е прекаров Braveheart. Па не, Braveheart сам си го дал затоа што ми е еден од најомилените филмови, не е заради, не знам, идеологијата на самиот филм ми се свија. Значи од филмот ти е, не дека не е валидно, не ме сваќа погрешно. Многу ти е онака соодветен терминот ко за тебе. Значи онака сама, баш од филмот. Да, затоа што храброста ми е како, сметам дека треба да биде база на една индивидуа, за да може да направи било какви потези. Знаеш, најбитното нешто сметам дека е храброста за било какви одлуки во животот, мора да си храбар, нема друг избор, разбираш. Браво. Тоа е целата работа. Многу тачно, браво. Идеме одма deep dive. Ти си боксер, професионалец. Како почна со боксов и кога се заљуби у боксот? Некој конкретен момент кога знаеше ова е тоа, боксот ќе биде мој живот? Па на 16 години почнав да боксувам, направив транзиција нели од фудбал на бокс. И тогаш, нели, првите почетоци, нормално се заљубуваш во спортот, многу беше јако, ама да бидам искрен, никогаш не мислев дека ова е тоа што ќе го правам. Знаеш, се надеваш ти за најдоброто сценарио, ама и за светска титула, нели, и за сите тие светски успеси. Ама на почетокот не можам да кажам дека имав големи очекувања. Напротив, мислев дека тоа е, ќе си живеам у свој филм, зашто, знаеш, у Македонија, у Грче, кои се шансите да бидам светски шампион или било што друго. И така малце имав хоп, малце ме држеше надеж, ама не можам да кажам дека сум знае дека ќе бидам боксер или не знам што. Секогаш не сакав да имам план Б, ама многу е лошо кога слушам луѓе дека не треба да имаш план Б, не знам што го уништува план А или тие такви некои чизи работи. Тоа ги кажуваат луѓе, тие работи што им се поклопиле коцките и план А им успел. Да. Ама да, и многу е лесно кога ќе успееш да кажеш мотивациони quote, знаеш, да мудруваш, да биде твојот збор валиден, зашто нели сега си успешен и све што ќе кажеш, тоа е формулата за успех. Да.
Ама сметам дека луѓе треба да имаат план А, Б, С, Д, ме разбираш, ако утре други ден се повредам, нема да можам да видам, нели, нема да бидам во можност да продолжам да боксувам. Мора да се ориентирам на нешто друго, мора да се едуцирам, мора сите тие работи да ги правам, затоа што не можеш да ги ставаш сите работи во една кошница. Затоа што може да не испадне. И тоа не е поради твојата недисциплина или непосветеност, туку едноставно, знаеш, life situations, се случуваат работи. Може утре други ден да бидеш во, не знам, не дај Боже, во сообраќајка или што и да е, па мора да се адаптираш едноставно. Тоа е, се дешаваат работи. Така е. Да се навратам на тоа дека овако ми беше пасија и нормално сонував и го посакував се до тоа, но дека знаев или дека знам дека ќе биде, се уште не знам утре што ќе биде, разбираш. Се надевам на најдоброто сценарио, но мора да бидеш реалистичен. Не, тоа не значи да си песимист, ама едноставно да си тргнеш притисок од самиот себе, да си тргнеш дека окей, ова ако не успееме бива и во ова, или ова ако не успее ќе го направам ова. Тоа, знаеш како, ја тоа го викам отворен, ти си отворен за можности. И тоа е тоа. Да. И сигурно за тоа што си бил отворен за можности, многу те сваќам како, знаеш, оној менталитет, у Ѓорче, кој сега ќе земеш, ќе сањаш ти, кој знаеш што, професионални спортисти на една рака се бројат у држава, ама сепак го имаш овој мудар став и поглед кон светот и заради од таа отвореност претпоставувам у еден момент ти се има укажано прилика и ти си сега друже у Америка. Тоа само по себе е онака успех, знаеме македонец да искочи било каде онака вау, ама ти си со причина таму и не знам за други луѓе, ама мене лично многу ме интересира како искочи целава приказна да завршиш у Америка, може си привремено, не дека си преселен, знам дека патуваш натака нака, може би се професионални обврски, ама самиот почеток што искочи како можност, која е приказната за ти уопште да успееш да отидеш таму и уште повеќе да се посветиш на тренинзи, на бокс, на се? Па, негде при крај на средно, сакав да дојам во Америка по секоја цена. И уште од давно, уште од дете. И не знам, пратев цело време, аднував луѓе на Facebook од Америка, прашував работи, како да аплицирам за виза, тие работи, нели, затоа што многу е пренормално да прашаш некој тука што е до тебе, како да се аплицира, ќе прашам некој од Америка, нели, затоа што тоа е поедноставно. И ништо, тоа правев цело време некои контакти, ово, она, и нели ми кажаа луѓе дека можеш да work and travel. Знаеш, да се запишеш на факултет, такви работи. И класика, како и сите други, повеќето 90% овде што се work and travel, дојдов овде. Што збориш, отиде со work and travel? Да, ја пред тоа аплицирав, ми кажа еден дечко студираше во Америка, не знам од Кавадарци или не знам од каде, го најдов на Facebook. И му викам, како отиде, знаеш, no homo, како отиде? И ништо почна ми објаснува, не очекував ама почна да ми кажува, слушај, аплицира на овој факултет, на овој колеж, на оној колеж, даваат стипендија, да, и ми кажуваше дека он отишол со стипендија зашто баскет игра. Јако! Викам, има ли стипендија за бокс? И ми вика, нема, затоа што, знаеш, сепак у колеж не е толку модерен, овако, не е толку издигнат бокс. Најпопуларни се, знаеш, американ фудбал, бейсбол, баскет. Да, тие нивните, да. Да, тие. И викам, со што можам да добијам стипендија? Ми вика, на американ фудбал даваат, демек, са такви работи. И викам, кај да сними? Викам, што треба да направам? И вика, рекрутинг видео сними и демек почне да аплицираш, ќе ти кажам како да аплицираш на коледжи, ќе ти ги праќам коледжите и ти само праќај, нели, као портфолио, CV, знаеш.
И ништо снимив рекрутинг видео со како ми подава, зашто немаме рагби, немаме фудбал тим ние. Викам како да Човече, снимам, што спориш? как, како да направам, па мислам го тргнав, срам ми беше, го тргнав од YouTube, видеото го имам на 18 години, беше ставено на YouTube и му викам на друга ми тргни го жити се. А, ама не, што сега да ти кажам, И ништо така почнав успеваш да снимам аплицираш. така, да, у Сара и водно нешто склопив некои као перформанси да видат, ме разбираш? Затоа што као highlights треба. Да. И нели направив еден highlight, едва го склопивме. Мислам дека го склопивме декември и мене ми фати вирус компјутерот. Дебе. И све се избриша. И викам, леле, не запратив дедлајнот кој беше за аплицирање. И ние друго снимиме, знаеш, дека многу бевме дисциплинирани, нели, секој са бајле, не знам што. Го снимавме еднаш, па еднаш една недела, па после 3 недели уште еднаш и го утнав дедлајнот. Ние додека го снимиме, уште еднаш, го утнав дедлајнот и веќе беше февруари месец, ја веќе паралелно имав аплицирано за work and travel. И ништо, отидов на интервју, добив виза и газ. Вау. Ама чекај малце, сега, ти за цело ова време имаш некаква цел зошто уопште сакаш да отидеш у Америка? Да, само заради боксот. Така, значи ти од старт си викаш, ја идам таму за да фатам, да тренирам, да се у подобри услови и од одма идеш без никакви контакти, па таму почињаш да бараш или како сега веќе си стапнат у Америка, како од тој момент доаѓаш до овој? Само цело време само фокусирам бев на тоа, бро. Следав во Аљаска и таму работев, нели, 2 работи, зашто work and travel, нели, класик. Мора да направиш пари. И работев 2 работи, као што возев со точкот на работа и гледам постер, као да ме ќе има евент у август месец, не знам што. Ја почна да тренирам во еден клуб као еднаш неделно или не знам што. Да одржаваш. Онака. Да, затоа што нема време. И гледам постер дека ќе има евент. И викам, дефинитивно се пријавувам. И така неспремен отидов, знаеш, работиш. Утре дента борба. И почнав таму победив. Се симна, следа во Чикаго после тоа почнав да живеам, викам, дај ќе најдам некои клубови. И најдов клуб. Направив 6 аматерски борби и отидов про. И, знаеш, почнав да победувам и викам, ја усвари не сум delusional, затоа што во Македонија мислев дека сум многу добар и сите работи, ама едно време викам да не сум пресамоуверен, да не си уфилман нешто. Да не сум уфилман нешто, да не сум delusional и затоа највеќе сакав да отидам во Америка, викам, чекај да видам дали јас стварно можам, зашто јас зборам, стварно можам да бидам у светски рамки, оно што код дет. И сега, например, јас сам да се слушам себе си, ќе кажам, шо му е на детето? Разбираш. Ама не, и сакав да пробам, да видам до кај ми се силите и кога видов дека можам уствари многу големи успеси да постигнам и тоа со никакви спремања на почетокот тоа беше. Викам, ја ако имам перфектен, нели, клуб, ќе успеам ова. И така почнав да правам борби. После, не знам, 6 години живење во Чикаго, дојдов во Мајами, сакав овде, подпишав со еден менаџер, па до кој момент до компликации. До кој момент мораше да тераш и онака side jobs нешто, од кој момент веќе можеше да валјда собираш доволно пари за да не мора работиш друго? Не, тоа е брат, сега ги ја објаснам кариерата на еден професионален фајтер. Баш те молам. Победуваш и сите се со тебе. Спонзори, ова, она, нели, имаш... Јасно. Можеш да работиш, сите ти работи. Ако се повредиш и не си способен и за работа, многу ретко остануваат спонзори со тебе. Пример, Камару Усман, не знам, мислам дека го знаеш, така.
да речеме не го знам. UFC fight. Аха. Не е битно. Светски шампион се повреди, светски шампион UFC. Светски шампион. Да, светски. И се повреди, ја изгуби последната борба и баш видов излеза статија дека неколку спонзори го напуштиле. Сакам да ти кажам, живееш овде и нема после мидл. И паѓаш доле, значи ептен длабоко. Брутал е скрос. Ова ти го дав како увертира дека не е дека ја нема работам, утре може да треба да работам. Разбираш, ако не биде сега, ја не сум се уште до милионски суми за да можам да се издржувам ако утре дојде нешто, јас сум долго време ван сцената. Ме разбираш? Значи, тоа дали треба да работам или не треба, сега за сега може да кажам дека сум добар, ама тоа не значи дека можам да го кажам за наредни 6 месеци или за наредни 8. Сваќам, да. Ти си буквално онака нон-стоп на штрец, што се вика. Да, па така живееш, малце, риски, да речеме. Ама тоа е на 90% од фајтерите, тоа е животот. И сега што ќе ти каже поинаку што ќе збори дека вози Ферариња или не знам што додека е on the come up, лаже. Тоа е ептен. Ле, човек, само што се фасцинирав уште поише од причава, појма немав дека до толку е ти си хасел, човече, ко на филмовине, буквално многу јако, браво е, те не знаев за ова. И сега последнава фаза, или може рипаме кој знае колку фази. Глеј, само да те прекинам. Не, кажи. Пример, сега ми текна. Бев подпишан со еден менаџер 2000 и мислам дека 2020 беше. Аха. Така нешто. 2020-2021, 2 месеци бев подпишан. Декември, јануари. И све беше супер. Од денот кога подпишав, се отиде нагоре. Значи, цели тимови позади мене, нутриционисти, не знам, масаж терапевт, ова, она, 7-8 луѓе заангажирани. Со sleeping coach, со такви работи. Да. И изгубив борба и ме драпна истата вечер. Си ја читав пораката додека бев отечен, ваков цел. Убиен. Онака. Не, мило ми беше што соработувавме, затоа што изгубив борбата толку, тоа не му требаш, не си юникорн више. Разбираш? А имаше нешто победи претходно? Имав, ама не е битно. Тебе до толку, човек. Па така е, бизнис е, немилосрдно е. И од таму, од таа точка, од highest athlete life, ме разбираш, со баш на професионално ниво, цели тимови, завршив у Коласпиев. И во джим, не знам, некој месец. Човек, за те филм треба се снима е. Ама луѓе мислат, ја нормално за тоа нема да зборам и да го пишувам на Инстаграм, да се снимам сториња да ставам. Ама и луѓе мислат дека дошто слушам коментари. Добро у Америка, да, лесно, она. Убав ти е живот или нешто. И ќе се насмеам, нормално, да, убав ми е животот, ама тоа не значи дека немам тешки моменти. Јас си го правам, но ми е убав. Не е дека те сваќам скроз, човек, и многу респект огромен што прво што го сподели ова, второ се надевам нема да имаш више такви хейт неразбрани пораќали. Тоа на страна. Ти го сеќам тој малце winning mindset, онака немаш да се замараш со негативните, ти си дривен. Тоа е тоа. Не, уопште не. Ја кога читам коментари не можам да уопште не те допира. Не реагирам, не ме допира, ама смешно ми е, интересно ми е како луѓе си бараат екскюз за нивниот живот, например. Така, баш убаво кажа. Тоа си е нивни екскюз. Тоа не те допира тебе, нема врска. И има милион тука причи, ама последново, како искрено ја дознав за тебе, е што ми се појави на Инстаграм bare knuckle и гледам звер човек,
појма немам ни дека е наш, Фала. ни дека е од Ѓорче, нити па причава што ми ја раскажа сега. Ја мислам си гледам некој таму, не знам, UFC, Джо Роган коментира нешто кој го знае, тикам ја до толку појма немам. Ма како гледам Гого, чекај го Горјан, what? Bare knuckle и нокатираш таму, ај, значи, сега кога ти раскажам се најжив човек. И сега имам милион прашања само за тоа, ама пак од почеток мора да почнеме. Ми објасни, окей, си имал некоја кариера, highs and lows, ово оно. Да. Како доаѓа да некако се реориентираш ли што се дешава во умот, во одлуката, да решиш bare knuckle. И ова е, предпоставувам, нешто ново, не е како не е одамна ова bare knuckle. Како дојде причава и соработкава со bare knuckle? Прилично ново. Извини. Не бе, не, убаво маченце. Па, не, си го сакам тој спорт, уште одамна, уште од дете, само што не беше легален. Чекај, како си го сакал, тоа си постои, а? Што дали постои? Па онака како Street Fights, оние што се underground ствари? Не, ние у тоа у Македонија го не, барем ја не сум слушнал за тоа. Зборам само од улични тепачки, од утакмици, од такви работи, не. Аха, окей. Посебно не сум правил никакви манифестации или евенти. Ама кога видов овде 2018 се формираше оваа организација и знаеш, многу брзо ескалира сите работи. И кога видов дека вако можам да се тепам bare knuckle легално, викам, ова е тоа. Ти пристапи кон нив или они тебе те пристапија? Како личи таа соработка? Не, бев они имаат trials. Аха. И, например, одбираат вако. И бевме околу 50 борци на еден евент и правиме спаринзи меѓу себе и они одбраат тројца. И ме одбра, ама ништо немаше никаков повик. Тоа беше јануари месец, овој јануари. И ништо, ја февруари се вратив во Македонија и онака тренирав регуларно само, ништо посебно, не се спремав за борба. И само денаш ми вика, имам у април борба, вика, за 2 недели. Вика, сакаш ли да ја земеш? И викам, дефинитивно. И ништо, така направивме 4 борби. Јас се враќав после секоја борба во Македонија. Одма наредниот ден, доаѓав овде само на краток период да го направам кампот. Аха. Ама сега овој пат останува малце подолго затоа што ете се пружаат шанси за борби на short notice, може ќе имам шанса за титула наскоро и сакам да сум овде да бидам малце пофокусиран на за не мора да ја правам, знаеш, она back and forth. Јасно. И ова е спорт што, не знам, не го препорачувам на млади деца, не можам сега да само да зборам, демек, многу е закон е. Многу е јако, да. Не е баш. Ја не би сакал, например, утре да идам моите деца, што се вика да вако, ама ако го одберат тоа, не би ги насочил тоа, ама ако го одберат тоа, би ги поддржал. Сакам да кажам, ако нема потреба од избор на млади деца на ваков спорт, ако може да одберат баскет, фудбал, нешто тако каде што може да се и атлетика и сите тие работи. Затоа што ова е спорт што треба да го одберат деца што им треба насока, пример, структура. Ако ти треба структура, ако гледаш дека ќе завршиш на погрешен пат, одбери го овој спорт. Затоа што, знаеш, ќе ти даде структура, дисциплина, фокус, за да можеш да се насочиш и да направиш успех на нормален начин, без да бидеш во in trouble. Те сваќам, да. Ама има ли нешто конкретно ти онака у моментот кога спомнав bare knuckle, дури ти
светна од позитива, како и Да. ти самиот кажа, онака, заљубен си у тоа. Што е тоа Брат, што те ако ти направило? објаснувам, ако почнам да ти објаснувам, ќе мислат луѓето дека не сум добар у главата, разбираш? А и затоа Абе, пробувам да кој остане ги тајна. врти што мислат луѓето? Пробај колку можеш нешто. Ко на Не, спортист, едноставно не знам. мајндсетот ли е нешто, што е атрактивното? Преголем адреналин е. Значи не се споредува со бокс. Многу е по брзо, многу е по реално. Еден удар те сече, друг удар те бутка, од еден удар можеш да паднеш и да не знаеш кај си. И све се случува, толку мора да си присутен, затоа што у милисекунда се случуваат работите. И многу брзо темпо, многу е high pace цело време. 2 минути и се пазиш, можеш да изедеш удар, не ги гледаш сите тупаници, зашто нели знаеш, мала е шаката, проаѓаат удари. Леле, Не можеш да се заштитиш, не можеш да се заштитиш ти и да ја ставиш пример вака раката, можеш нешто да заштитиш, ама ако почнем ја да те удирам, ќе почнам да ти ги кршам дланките. Ау! Ако седиш ти така и на пример мене и тоа ми е и целта, удирам у дланки, удирам во гради, во рамо, сегде кај што можам да те повредам, сегде удирам. Леле, човече! Последнава со Русинот, кога видов дека нема да падне со знаеш, на стрейт удари, цело време фрлав лупинг хук за да го погодам позади у еколибриум. Викам, дај, мора бар да го дисбалансирам малце да го... О мај гад! Добро, заради природата заради ваквите разлики на оваа дисциплина на бокс, да речеме, дали и самите оние технички правила се различни? Например, не знам, помалце рунди, пократки, нешто легално е, нешто е нелегално, како се разликува технички од онака класичен бокс? Многу се разликува. Ти кажам, дефанзивата не може да ти биде таа ко на бокс. Значи не можеш ти вака да седиш. Не можеш. Не, зборам за оние правила. Исто ли е рундите, онака такви ствари? Исто, да, правила исто, освен во клинч можеш да му ја држиш главата и да го тепаш вака. Значи као ММА нешто. Ако се гушнат, па као улично е, на ММА не знам, усвари да, на ММА можеш да му држиш главата. Да, така нешто. Леле, човеч. Океј, сега претпоставам и као боксер, и секој боксер, тие што се многу искусни во тоа и цел живот се научени да гледаат боксери, претпоставам индивидуи кои индивидуи имаат некаков стил самите боксери, нешто што природно им доаѓа, нешто што можеби го истренирале како стратегија. Дали можеби некој твој природен стил што и онака си го имал, уствари многу одговара за bare knuckle? Да. И што се тие некои финеси што тебе како твојата лична нишка боксерска ще прави да си оптимален bare knuckle борец? Кои се тие некои моменти? Овој спорт ми лежи многу поише од боксот затоа што техниката е другаче, односно не треба толку да си технички подкован како например сите овие боксери што имаат по 400-500 аматерски борби што почнале на 8 години да боксуваат. Не знам, природно им доаѓа. Едноставно многу полесно им иде боксот, ко типот Мейветер и такви некои индивиди што почнале многу рано, многу полесно им идат сите работи, за разлика од мене што основата ја добивав многу покасно и така малце под дифтарски удирав и сите ти работи. И кога видов дека можам да го искомбинирам моето дифтарско со структурата од боксот и со таа техника да го склопам, затоа што имаме малце power, знаеш, power puncher сум, ако се пишувам како боксер, и викам, ова ќе биде одлично комбо, затоа што стварно многу ми леже спортот и стварно се осеќам супериорен
во овој спорт, у повеќе weight divisions. Да. Да, имав и тука некои прашања, претпоставувам си имаат и во bare knuckle категории по килажа и ти викаш во повеќе weight divisions ти одговара, дали тоа значи дека си ги менјаш по потреба или планираш некако во иднина да спремаш некако различно? Оваа борба беше во кила на 79 кила, иначе се борам на 74. Зависи каква шанса се пружа за каква борба се работи. Ако се работи за титула, да, ќе се борам на 79, на 85, на колку сакаат. Ако се работи за обична борба, не би ризикувал да идам, пример, 3 weight classes above. Ама би отишол, например, би се борел, прво сакам на 74 да земам титулата, после би се симнал на 77 или би качил на 79 и после би отишол на 85. Сваќам. Океј, објасни ми кои се сега наредните чекори за да ја земеш титулата. Ти на неколку наврати кажа, тоа ти се амбициите и нормално, тоа така и треба. Да. Еден шампион мора на тоа да цилја. Каква е структурата на прварите? Сега ја, например, кога отварам bare knuckle и секоја, не знам, недела, две или кога има вечери, има 3-4 борби, ама не разбирам, знаеш, четвртфиналиња, полуфиналиња, како се доаѓа за ти уопште да добиеш шанса за титула? Кој ти е патот што ти предстои? Па слично на боксот, слично и на UFC. Едноставно е направено да биде као journey, каде што ти треба да победиш одреден број на луѓе или треба да направиш одреден успех и после, од кога ќе направиш одреден успех, во зависност од тоа каква им е политиката на компанијата у UFC бокс или bare knuckle, кои сакаат да се како сакаат да направат склопка на пример на противници, за да го направат атрактивно. Да, продават карти, да продават едниот човек да биде, не знам, дојден од таму или од онаму, зависи кој е сценарието на евентот. Дали треба да продават одреден број на карти, дали треба да, не знам, pay-per-view да имаат големо, затоа и Джейк Пол се издигна и дојде на таа платформа каде што е сега, затоа што ти кажувам, на промотерите не им е толку битно твојата кариера како иде и дали ти треба сега да се бориш за титула или не знам некој друг, туку им е битно бизнес. Што пари ќе заработат од тоа, да. Да, кој пари ќе заработат, колку ќе се издигне самата организација од самиот евент и такви работи. Океј, така сега само нема пишано правило за борби за титули. Сваќам од прилик. 2 до 3 борби максимум. 2 до 3 борби, затоа што неизбежно ќе биде после. Така, значи сепак ти си до сега бар во bare knuckle непобеден, немаш пораз кој што разбрав. Немам, да. Во bare knuckle. Да. Колку имаш победи? 4. 4. Сега, ако те разбрав убаво, треба да набилдаш онака добар winning record за да е борби, да. Така, да е доволно атрактивно да ти уствари ќе челендж некој или они тоа ќе направат сетап. Да, ја ќе дефинитивно ќе повикам некого, ама такво е моето journey, затоа што знаеш, сум од Македонија, да бев овде, да продавав карти, да доаѓа премногу луѓе на моите евенти, им разбираш, има луѓе што добиваат на 3 борби шанса за титула. Има луѓе што добиваат на едни. Јас кој ме знае овде сега за сега, ме разбираш? И плюс леле, човек, и таму ли бе политики бе? Реално да правиме муабет,
многу луѓе ме поддржуваат, ама од друга страна тегнење е за карти. Те сваќам, Разбираш, да, кога те треба сваќам. Кога треба да се дојде на самиот евент. Абе, колку се надевам смееш нешто да кажеш во врска со prize money или типот на контракт што го имаш сега. Имаш ти контракт со организацијата Немам. Bare Knuckle? Тоа не постои? Не, Ти си имаш... постои, само ја немам со нив сега, затоа што сакам да правам и паралелно борби на бокс платформата и ако утре другиот се пружи ММА, било што, сакам да сум слободен. Да не си врзан, окей. Да, за ако ми се пружи шанса за поголема сума у било која друга организација, затоа што има Bare Knuckle други организации. Има во Русија организација, има во Сваќам, во да. Лондон, во UK, разбираш и Јасно. Океј, ако тогаш се пружи ти поголема заработуваш само од борба. И што и да е prize money на борбата. Да. Тоа е онака, без да навлагаме у детали. Да, па така заработуваме, така живеат фајтерите од спонзори и од самата борба. Океј. Еса. Моево подкастче, малецко, сепак се пробува да разглоби некои теми под концептот на перформанс. И ние тука така си имаме одбрано некоја working definition за перформанс како overcoming limits. И тие лимити може да бидат на тело, на ум, на дух. Ако го земеме прво телото, значи физичкиот аспект на спремањето за твоиве дисциплини, кои се физичките лимити кои што ти ги имаш надминато до сега и кои се некои лимити што и сега ги гледаш како нешто што треба да работиш повеќе, да надминеш, не знам, снага, брзина, што и да е. Кои се физички лимити кои што ти си ги поминал и треба да ги поминеш? Како мислиш физички лимити? Не те разбирам. Знаеш како, као сега за потреба на борба. Постои снага, брзина, издржливост, нешто ти доаѓа природно лесно, нешто ти доаѓа јасно. недоволно лесно. Сваќаш, дали може би природно издржливоста ти е лесна, ама не си доволно снажен или обратно. И сега низ текот на кариерата, на што имаш така некои граници надминато да кажеш, као дете не бев брз, ама тренирав толку многу што сега тоа ми е надминато. Јасно. Па мене добрата страна ми е експлозивноста. Тоа ми е као комфорт зона. Трчање, такви работи, тие ми се работи што можам многу лесно да ги правам. И цело време ги одбирам затоа што ми е, ти кажав, комфорт зона. А лошата страна ми беше ендуренсот, затоа што јас сум експлозивен у момент. Например, можам тешко многу да дигнам еднаш, пример. Ме разбираш? Сваќам. Или да истрчам 100 метра шпринт, брз сум на толку, после толку си легнувам. Па ги имаш ние fast twitch fibers. Да, fast twitch muscle имам и во даден во некои прилики, нели, тие се баш супер ти помагаат тие мускули, ама во вакви во комбат спортови ти треба знаеш ендуренс, затоа што поготово во бокс после петата, шестата рунда, значи уопште не ти треба ни волумен на мускул, ни експлозивност, ни ништо, ти треба само да преживееш до 12-та. Нешто да те спаси некој. И тоа работев многу на ендуренс, многу на кардио работев. Цело време тоа можам да го кажам као нешто што го имам надминато, затоа што стварно имав проблем. Например, на 15 склека ќе се напумпам и не можам, ќе се укочам.
И мислиш И- дека сега со доволно тренинзи баш во таа област си Па во... доволно тренинзи, не е само тренинзи, нутриција, нели, стречинг, ово на малце по-детално му Да. влагам на телото и на самата структура на мускулот и од што може да биде предизвикано тоа, инфламација, неспиење, ги земам во предвид Браво. сите можни работи што може да влијаат на самата Браво. И мислиш дека сега за потребите на еден шампионски перформанс, сите овие сегменти од физичката спрема, а и брзинава и експлозивноста ти се природни, ама издржливоста, дали ти е веќе на нивото потребно високо, да. за шампионскиот На- перформанс? На највисоко ниво ми е веќе ендуросот дигнат, затоа што немав друга опција, едноставно те фрлаат во ринг, мора да спрингуваш 6, 8 рунди, 10 рунди со различни Јасно. спаринг партнери и нема, например, се извинувам, ја имам fast twitch muscles, ако може да излезам после 4 рунда, ме разбираш? Или затоа дајте ми што- поголема пауза само малце Да. да одморам. Извинете, дечки, тајм малце се подизморив, да ви кажам. И бев тепан, може да се каже, многу бев тепан, едноставно ти се смачува да легнеш со главоболка цело време. И викаш, мора работам на кардио. И не се работи само за кардио, знаеш, луѓе мислат кога ќе кажеш кардио, дека мислиш на трчање или на пливање. Се работи за едноставно muscle endurance и кардио и од секој аспект да бидеш едноставно издржлив и да тераш со исто темпо. Имаше некоја конкретна личност, тренер, коуч или што и да е што ти помогна баш специфично многу за овие детали? Па во даден момент многу луѓе ми са многу луѓе. Ми излегоа луѓе во животот што ми дадоа информации за одредени работи. Пример, во Чикаго тренирав со еден другар што има овакво CrossFit gym. Аха. И он малце поедуциран од мене, малце поише. И се вика Сенат Дрплянин, PXM му е CrossFit gymот. И он ме насочуваше за некои работи, начинот на кој што треба да вежбам, кои мускулни мали групи треба да ги вежбам, кои ми се недостатоците, ме гледаше, знаеш, posture, како стојам, што правам. После кога се преселив овде во Мајами, Стефи Коен е пауерлифтер и е 25 пати светски рекордер. И Што збориш? Она ми помогна многу околу образование за човековото тело, нутриција и што све не. И тоа многу на многу високо ниво. Леле, јако. Баш на ова мислев, фала. Баш на ова мислев. Тоа е тоа надминување. Да, она е човек со PhD и многу се разбира у работи и кога ми кажува, не ми е јасно како можат некои мали детали толку многу да влијаат на одредени перформанси. Јако. Браво. До спиење у минути, до колку ти се лачи, не знам, хормонна среќа во вакви евенти, до онакви евенти, многу детали и многу е битно, луѓе не ги гледаат тие работи позади closed doors, она што се вика. И баш ми е мило што ги посочуваш дека баш и тоа ми е и поентата и со подкастов и со оваа потрага кон што значи перформанс. Ти си ми онака еден од најубавите примери, ова е перформанс. Обсесија, нема детал што не е важен за да се надмине мора да граница, за да се достигне тоа ниво на шампионски перформанс. Сега ќе мора уште да копаш у себе истово прашање, ама за психичкото спремање. Значи, пак сигурно знаеш дека психички можеби некои ствари ти биле природно ти доаѓаат, еве тоа која и да ти е позадината животна, искуствата животни што те прават
да се на еден начин осеќаш во bare knuckle борби, ама сигурно има и некои умствени, ментални аспекти што баш и не ти доаѓаат толку природно, па мора накнано да ги работиш за да се осеќаш доволно шампионски спремен у борба. И сега тука знаеш што може да биде? Може да биде страв, може да биде... Ја устари не можам ни да замислам која е таа ментално спремање, кој е тој мајндсет и кои се се фактори у тој ментал мајндсет за ти да се осеќаш спремен или не. Па дали и тука има некои лимити што исто така си морал да работиш за да ги надминеш? Да. Психичкиот дел е многу битен сегмент. Да, дури најбитен. Нели мора да имаш и физичка припрема, тоа е нели. Без тоа ич не влагаш, да. Да. Ама психичката припрема е многу битна и во дадени моменти сум потврлил, затоа и изгубив една борба во бокс, затоа што сите ние се бориме со некои демони и мислам дека некои се поголеми. Што беше твојот демон, ако смеам да прашам? Па имам повеќе. Ќе зборам откој ќе земам светска титула на овие работи. Респект, ако. Да. Ама онакви визуализации, не знам, медитации, не знам, чуда, некои такви ствари, сигурно некој од овие луѓево ти имаат посочено некои детали? Па да, имам зборено со сите, односно 90% од психолозите што имам зборено со ми имаат кажано за такви визуализации и сите те работи. Едноставно не знам, визуализирање и такви работи не сум можел. Медитација, ако сакаш да ме казниш, речи ми да медитирам. Толку многу anxiety, јас знам дека тоа е процес и демек сите така се осеќале на почетокот и после не. Значи, толку не ми осеќам у таа медитација, сакам да убијам некого. Јако. Абе не, па тоа е едноставно, ако гледаш дека не ти лежи, немаш да го силуваш со сила. И, например, знам дека јогата е healthy, и на неколку навради и се враќам, знаеш, пробувам да бидам овако, ама на третото веќе почнувам шизофренија да ме фаќа, да се губам и викам не е ова за мене. Не, има нешто у тебе што е многу што врие и затоа ги наоѓаш тие аутпути и поарно најди си го аутпутот него да го куваш у себе. Да, медитација дефинитивно хелти, ама на кој како му лежи, ја не можам тоа да го правам едноставно. Така. И не мора медитација да биде ова е медитирање, седи таму кјотот, запали свеќа. Точно. И не знам, затвори ги очите, не знам тоа прави. На некоја медитација може да отиде у планина и да гледа у небо, да седи со саати таму. Ама така и тоа е, многу е точно тоа. Да, има различни видови и типови на медитација и сметам дека само треба да се, знаеш, да си го најдеш методот. Да. И плюс се во свое време, може сега си во таква фаза од животот. Знаеш, ти си отворен, нели рековме уште на почеток, ти не се со ништо не си ставаш рестрикции. Кај знаеш, се во свое време. Да е само фаза, да. Стварно е фаза само. Ама не верувам, жими се. Спомна пораз да си имал во бокс. Да. Наредново прашање, некој така интерес, обично ми е, оти и во такви моменти, ако си добро ориентиран на животниот пат, да речеме, во моменти на пораз, некогаш луѓе уствари надминуваат и во такви моменти, ако научат од поразот, ако увидат нешто, и поразот може да биде голема лекција и помош за надминување на одредени граници. И сега ти спомна еден пораз, мене прашањето ми е за дали тој или може некој друг кој ти бил некој така значаен, тежок пораз, онака што ти отскокнува во меморијата,
ти влијае некако Тоа- тежок пораз да ти е, тоа- ама сепак да си научил нешто од него. Да, јас. Не, лани тој ми беше најголемиот пораз, дефинитивно, затоа што ја изгубив борбата и изгубив, не се срамам ја од изгубена борба, тоа едноставно Така таков е. е спортот. Така Некогаш е. ќе победиш, некогаш ќе изгубиш, нема потреба да бидеш мислам нема потреба. Нема потреба да си ставаш притисок дека ти треба да ја победиш секоја борба што може. Некогаш не ти е денот, едноставно ќе се навратиме на моето дека детали се упрашања. Некогаш едноставно некои работи не си ги направил како што требал или што и да е. Ништо да зема, тренирав за таа борба, бев прилично, може да кажам, во пик вакво перформанс форма, ама за жал добив ковид, не е екскюз, само едноставно фатив ковид и 3 недели, 4 не тренирав. Аха. И пак се вратив, нели бев пак у највисока форма, ама губев вакво кондицијата. Аха. И ништо после трета рунда почна борбата. Прва рунда избоксува, втора рунда го бутнав, стана и од трета рунда натака бев едноставно веќе не бев ни психички присутен. Затоа кажувам дека менталниот дел е многу битен. Не бев психички присутен, не бев кондиционо веќе спремен да правам влез-излез, да правам притисок, туку едноставно бев у flight mode, може да се каже. Ја изгуби технички на поени, како ја изгуби? И изгубив, судијата ја спречи у пета рунда, многу удари у глава добив. И влезе измеѓу, демек, не се браниш доволно, тоа е. Океј. И што научи од тоа? Па тоа ми беше пораз у животот, затоа што многу луѓе ми свртеа грб, по цел мој тим ми сврте грб, ме оставија, почнаа ми зборат како треба да си најдам друга работа, кариера у животот, каде што се ќе биде како што треба, не знам што, почнам да барам работа. И ме бутна, нели, ти кажав, завршив во кола, спиев во джим, спиев. Значи тоа е тогаш ствар. Да, каде све не имам спиено. И ништо така ми беше up and down момент. У овие 8 години може да се каже дека у Америка ми беше еден од најтешките моменти. Еден од најтешките моменти. Добро. Затоа што друже, што те крена од тоа? Тоа ми звучи прилично даун. Кој е тој драйв што уште си го имал и таа верба дека не треба уствари да прекинеш? Како се крена од таа точка, човеч? Па не ме прави ништо друго среќен. Многу само таму се осеќам, во рингот се осеќам без anxiety, без депресија, присутен целосно, зашто многу мојот фокус спем ми е 45 секунди. И кога сум присутен, например, читам книги на втората страница, почнам да мислам нешто друго, трето, шесто нешто. И кога сум у ринг, сум целосно фокусиран, целосно присутен и многу мир осеќам, не знам како да ти обичам, уопште немам трема, се осеќам доминантен, го знам тоа не знам, ко механичар што знае што прави, ко човек што, не знам, прави столици или било што, ужива во тоа, затоа што знае што прави. Ја прави вазната и прави ремек дело, ме разбираш, и вика, многу е јако ова, и го прави со саат, и ужива тоа. Не сака никого да види, не сака телефонот да му звони, ја прави вазната и многу му е јако. Тоа го Дали ти е познат концептот за флоу? Да. Не концептот, познат ми е флоуто. Да, флоуто, да. Да, е како стейт. Ми звучи како да го опишуваш тоа. У тие моменти на борба, ти си во флоу. Да, јас сум во флоу. Некојаш знам да бидам и у файт, и у флайт, што се вика. Да. Многу
многу малку сум, на пример, мора да се адаптираш на одредена нели ситуација, Аха. да движиш, да правиш, ама не знам, многу се осеќам, ти викам, многу смирен се осеќам, не паничам. Такви работи едноставно ме исполнуваат, среќен сум, едноставно не знам како да ти кажам. Ако, не, ако, браво, браво. На пример, луѓе кои ќе добијат удар и во шок се, знаеш, паничат, не знаат што да направат, некои луѓе влагаат во flight mode, почнуваат, знаеш, страв ги обзема. Не, многу ми е јако кога ќе добијам удари кога нема да паднам, викам, ова е многу јако, ќе те убијам се. Значи, ајте молам, оти имав такво прашање за нокаути, за примање удари, ама ти сега кажа добивам удар и што не те ништо не ти прави удар. Па ако не си ме бутнал, сега на пример на борбата у септември што има во Монтана, само он ме удри и јас само видов судијата како број и викам, овој ме бутнал бе. И ја продолжив борбата затоа што тоа е као, знаеш, ти ги гаси светлата Аха. одредено време. И после нели се враќаш у нормала, ако се вратиш у нормала. Ама ако не ме бутнеш и ако го осетам, многу ми убаво. Ко шамарче некој. Да, идам на кај тебе, затоа што ако ме удриш и осеќам дека не можеш да ме бутнеш со ударите, идам на кај тебе и ти колку и да удираш, дали ќе ме сечеш или ќе крварам или што и да е, ја кидам по тебе. Добро, мислиш дека заради тој ненормално интензивен фокус што го достигнуваш во тој flow state, тебе ти е пресечено чувството за болка? Ти не осеќаш болка у тој момент? Не, како не осеќам, не сум суперхумен, ама осеќам болка. Ама игнор, не ти значи ништо. Да, адреналинот у тие моменти е преголем. Например, ги повредив рацете на претходната борба уште у првата рунда и секој удар ме болеше, секој пат кој ќе го удрев ме болеше. Ма тоа не значи дека тоа е сега ме боли, ќе престанам, ќе удирам појако. Ако треба да ја скршам раката од негова глава, ќе по секоја цена мора да се заврши мисијата. Ја така гледам на работите, нема на пример тайм аут, знаеш, ми брцна у око или не знам, се повредив прстот, ајде сите дома, ајде заврши. Се повеќе сум фасциниран, човече, фала ти многу, убаво ми влагаш у детали, некако многу јако. Сега ме потсети, знаеш, кога покажуваше вака те боли раката, предпоставувам не си ја скршила, ама нешто се случило. Што е нешто конкретно што како bare knuckle борец мора да правиш за баш овие knuckles? Кој е македонскиот збор за наши вебе за knuckles? Тупаници. Не тупаници. Не, knuckles е нели овие коскиве што се на... Па тупаници, не знам како. Има ли нешто специфично што треба да го правиш? Оти кој имаш ракавици, тоа некако како да не игра некој голем фактор, ама сега игра. Што правиш конкретно за тие да ги спремаш? Или нема поента прашања? Не, има како нема. Ги удирам, константно ги удирам од дрво за да направам мини фрактури. За да ги умртвам сите овде нерви. Значи удирам вака. Да ако можам да подискршам нешто овде за да се направи како калус, би било идеално. Овие овде да ги умртвам за да не осеќам нервите да ми прават проблеми и не е само тоа, туку и да ги навикнеш самите раце за да не ти отекуваат на борба многу брзо. Затоа што кога не доживува стрес или шок самата рака, ти го удираш во фаца. И ако не си правил такви работи, ако си тренирал само со ракавици, ќе ти отече затоа што е у шок, нели? Мора да се заштити. Да. И после е мекичко. Да. Со балони треба да се тепаш. Леле, човеч. И боли поише
кога ти е цела калус, што се вика, направена. Значи ти редовно Ко- ко- онака си ја буква- мааш у ствари раката, Да, како ментален некој, идам, например, било каде и... Ама стварно ти зборам ово. ама значи не е онака подчукнување, асално мааш. Не, маваш, вака у бетон, вака е маваш. Леле, човеч. Кажи ми, ваму сега у Мајами си сам или имаш девојка, нешто, жена, како ти е living arrangements? Не, сам сум. И од секогаш си сам Сам сум. таму? Не, мислам, знаеш како пријатели, фамилија, родители, са, За тоа. не бе, не, онака, што ти ја знам, си имаш живот таму, човече. За такви ствари мислам, сагаш. Да. Да, сам, немам фамилија, немам овде, никој. Мислам, имам другари овде што сум ги запознал. Така. Што поминуваме слично джерни. Девојка, жена, такви ствари? Не, немам. Ништо long term сега за сега. Ништо. Мислиш дека тоа ти е како одлука направена или околностите се такви? Да, одлука ми е тоа. Не можам да се посветам на ништо сега моментално и номад сум плюс, ме разбираш. Ако треба да идам у друг стейт, цело време летам навака натака, лани се борев у Германија, од овде идам у Германија, па после у Чикаго. Не сум на едно место цело време, Да. можам ја да пружам стабилити на некој. А да тормозам некој низ моето джерни само да ме следи, не е кул така. Така. А тука фамилијата во Македонија, имаш браќа, сестри, родителите двајца се... Сестра ми да отиде да живее во Германија пред, не знам, 6 месеци. Да, моите се у Скопје, во Ѓерче. Со нив односите вака низ животот од аспект на поддршка, од аспект на страфиме за тебе, оти се реално не си одбрал баш некоја стабилна кариера. Како ти биле, знаеш, како се поставени они во однос на твојов лајфстайл, да речеме? Ти што мислиш? Абе, глеј, не. Со последниот потек што го направи, бокс, не можеше мајка ми да се помири, на почеток, добро, нели, ќе ме види Илјаков многу пати. И сега ги извадив ракавиците. Што мислиш дека и се врти у глава? Не, доволно добар одговор. Прав си. Поддршка имам, немам муавет, ме поддржуваат стварно, дека се уплашени, дека мајка ми нема гледано борба до сега. Да, тоа... Бокс гледаше, мислам дека гледаше, 1-2 борби, 3. Бернаков ниједна ми нема гледано. Сестра ми исто така не може да го свари ова. И така за нејзе малце ми е криво, па и за мајка ми. Татко ми е помалце хардкор, знаеш. Сваќам малце. Маша. Ама добро, тоа ти е вајда прифатено ко нормално сега, тоа е тоа, не е... Ги разбираш и нив, вајда. Да, како не, ги разбирам скроз. Криво ми е некад што им правам така, ама што да правам се, тоа е. Така е, да, знам те, сваѓам така. Не можам сега да речам, дај да не им правам вака да завршам електро. Да. Не е дека можам толку лесно да се пребацам на нешто така и да си го сменам 360 животот. Ама баш и имав така едно прашање. Предпоставувам чат пат некад размислуваш што после ова? Или може би дури размислуваш до кога со ова, па после што? Па не е за после. У меѓувреме јас сакам да правам паралелно работи. Правам конекции со луѓе за да може да се направат било какви колаборации од
од сите можни аспекти, например, ако паралелно додека оваа платформа ми дава успех, можам да искористам да, пример, било што, рандом, сега ти кажам, да бидам улога во некоја серија или било што друго, или да не знам, да правам било какви прилики што ќе ми се пружаат да влезам во било каков бизнис, ќе ги правам. Би сакал да сега ми пружаат шанса BKFC да менаџирам луѓе. Така е, тоа ја ќе можам кажев, да- може ќе влезеш во административниот дел на организациите, нешто такво. Да, у таа сфера. дефинитивно. Аха, значи ти, па да бе, поправо си. Тоа си се Значи- паралелни можности, па Ја кој знае што ќе биде. Ти викам, можам да менаџирам. Ако има, например, заинтересирани од Македонија, и ако дојдат овде, ако ми се обрати некој дека сака да се бори у BKFC, ќе можам да му наоѓам борби да го менаџирам. Ај, што моеш, ама мислиш дека и би ти причинило онака задоволство, тоа е нешто што би ти било интересно како да го не. правиш? Да. О, бе, Затоа што- види, глеј, ти викаш како не, ама не е тоа по дефолт, знаеш, некои луѓе едноставно не ги влече тој дел од професијата, да управо речеме. си, Да, можно е. Ама не, тоа стварно ме исполно, и плюс ја уште кога живеев во Македонија или на 18 години имав клуб во Ѓорче. Сакам да пренесам знаење на деца, сакам да пренесам знаење на било кој што ќе ме праша нешто. Не сум човек што сака да си чува успехот за сам себе. Ако можам да споделам било што или да направам некој друг да успее, би било идеално. Си имаше твое клубче у Ѓорче? Да, 10-6 се викаш. Ѓорче 10-6. Што во тоа, значи, немаше некој да го превземе, да продолжи да го одржува? Го превзема луѓе, ама не, ја не сум во соработка со тој клуб. Аха, јасно. Друже, ја ти реков, не сум многу упатен, ама се повеќе сум фасциниран. Ми одговори многу убави прашања. Кај нас е веќе скоро 11 сат, ти си имаш тренинг те чека сигурно по 3 ги мааш на ден, сигурен сум. Да, Не ми ама останува- тоа е да се одржувам вака сейн. Да. Не, те сваќам кој е тој мајндсет, кој е тој не ќам да кажам немир, затоа што ќе звучи ко да си кој знае што. Тоа е онаков енергетски немир што бара немир. аутпут и скроз те сваќам и е тоа дел од твојата тајна. Да речеме, дел од твојот рецепт. Како и да е, не ми преостанува ништо освен огромно фала уште една што прифати. Фала ти, брат, тебе на поканата. Бе. Фала ти И- многу. Се надевам дека ќе се прошири ова подкастов и дека ќе имаш многу овако Фала. атлети на Нека има Мало. атлети само, нека има луѓе посветени ко тебе. Ти посакувам се најдобро, те следам. Рачунај, имаш од нас подршка тука, голем фанбейс. Јас барем лично сум фасциниран, ти реков. Така што тоа е тоа, друже, цепај си на тренинг. И поздрав. Фала ти, брат, поздрав голем.